Клавиатурист, композитор, продуцент. Никола Кокан Димушевски, својот прв носач на звук, го снимил на само 17 години. Потоцна со групата ги снимил и албумите Лепи сол, Лепи сол 2 и Ручни рад. Димушевски ја снима својата прва електронска композиција, која е наградена на деновите на тогашните југословенски радиостаници. Се вработува во забавниот и ревизскиот оркестар на македонската радиотелевизија. Љубопитноста и истражувачкиот дух го водат и во сферите на мултиканалното снимање и продуцирање на музиката и станува еден од најбараните тон мајстори и продуценти. Соло кариерата на Димушевски започнува со албумот Double Life, каде ги отсвирал сите инструменти, а бил задолжен и за вокалите, аранжманите и продукцијата на собствените композиции. Со помош на Македонски олимписки комитет го објавува проектот за црковна музика Окто Ехос. Низ долгогодишното истражување на звучната област има издадено повеќе од 40 компакт дискови, а како продуцент, аранжер и клавиатурист има снимено над 70 носачи на звук од различен вид. За неговиот импозантен опус говорат приближно 18.000 минути авторска музика, балети, симфонии, мюзикли, музика за театар. Наградите Панче Пешев за најуспешно остварување во областа на музичкото творештво и музикологија и наградата за животно дело Трајко Прокопиев се само мал дел од признанијата чи носител е тој. Димушевски е добитник на едно од најголемите признанија во поранешна Југославија, 7 секретари на Ској, за музиката за легендарната представа «Ослободување на Скопје». Како тонмајстор, неколкупати има освоено Гран При награди на Европското биенале за тонски снимки и тонмајстори Тактонс. Никола Кокан Димушевски се одликува со орден за заслуги за Република Северна Македонија.